Во моето обкружување имаше доста земјоделци кои продаваа во цела Југославија. Заработката од таквото работење имаа еден убав, пристоен живот, што мене ме поттикна да почнам да размислувам за евентуално вакво производство. Секој почеток е тежок, носи неизвесност, носи напорна работа и несигурност. Се запишав на економски факултет и истиот го завршив успешно, кој ми беше доста сознанија ми користија понатаму да можам таа моја идеја да ја спроведам на дело. Ја напуштив државната фирма и преминав во приватно претпријатие. Ги вклучив моите родители, со заеднички сили продолживме да работиме. Понатаму вклучивме и грчка инвестиција во тој проект, кој што ни помогна да можеме да го заокружиме производниот процес кој го активиравме 92 година. 98 година ни беше проект со домашен ајвар, кој дотогаш го немаше во Македонија и го немаше и пошироко. Направивме околу 15.000 тегли и кои сите ни останаа таа година. Дури наредната година успеавме да ги продадеме тие 15.000 што ни заостанаа од претходната година и да продадеме нови 20.000. Видовме дека македонскиот пазар е лимитиран и дека една работа ја прават сите во исто време, решивме да одиме на меѓународен пазар. Нашите проекции од година растеа, имавме раст измеѓу 10 и 30%. Со таквиот раст од 15.000 тегли дојдовме некаде околу 2 милиона тегли. А оваа година планираме веќе по нашите проекции, веќе остваруваме околу 2,5 милиона тегли. Моја препорака до сите оние што сакаат да се занимаваат со ваков или сличен бизнис, имаат своја визија, имаат своја стратегија, имаат своја концепција, доколку се работи доследно, упорно, квалитетно, резултатите неминовно доаѓаат. Осмели се, направи го првиот чекор. Започни бизнис.